Членството во Европската Унија е стратешка определба и долгорочна цел на Република Македонија, која што веќе со децении наназад од нашето осамостојување наваму се провеува низ сите политички изјави, низ сите политички документи и низ настојувањето на било која влада во минатото и оваа особено, да ја приближи Македонија што е можно поскоро и во Европската Унија. Членството во Европската Унија нуди многу бенефити. Се разбира, тоа ќе биде оној момент кога ќе станеме членка, но перспективата вели дека членството во Европската Унија, кај нас комбинирано и со членството во НАТО, пред се значи безбедност, тоа што на една мала држава како што е Република Македонија и е неопходно. Вториот момент, откако безбедноста и сигурноста на граѓаните и на бизнисите е тука, економскиот подем, односно економскиот раст кој што го нуди тој потенцијал, отворениот пазар на Европската Унија, инвестициите кои што би дошле од членките на Европската Унија, меѓутоа и пошироко. И третиот елемент кој што е исклучително важен е слободата на движење, слобода на движење на стоки, на луѓе, на работници, на услуги, тоа што всушност е во основата на единствениот европски пазар. Ако овие три елемента ги комбинирате, тогаш веќе имаме извонредно силен мотив за прогрес на Република Македонија кон таа цел, односно членство во Европската Унија. Се разбира, при тоа ќе мораме да ги поминеме сите оние чекори, елементи кои што се на тој пат, да го транспонираме целосно европското законодавство во нашето домашно законодавство, да обезбедиме институции кои што ќе можат да го читаат европското законодавство и да го применуваат европското законодавство во пракса, и да обезбедиме едноставно структури и општество кое што ќе може да функционира и да живее во рамките на Европската Унија, рамноправно со сите други членки на Европската Унија.